11 општини од регионот аплицирале за дигитализација на општинските услуги, проект кој е овозможен од Бирото за рамномерен развој и UNDP. Во 2021 година 11 општини од источниот регион се пријавија на отворениот повик од страна на UNDP за да побараат поддршка за дигитализација на нивните услуги. Еве сме денес тука две години покасно, го објавуваме официјалното промовирање на Логес, софтверскиот систем, со кој што услугите ќе бидат попристапни и на граѓаните и на централно и на локално ниво. За општините ова е од големо значење, затоа што граѓаните ќе можат брзо и лесно да ги добијат општинските услуги, а се надеваат и на понатамошно развивање на дигитализацијата. Изминатите две години се работеше на негова имплементација, на изработка на платформа со која што граѓаните, како крајни корисници на општинските услуги, ќе можат сите општински услуги да ги на електронски пат добијат, да можат да поднесат и потполнат соодветно барање, да можат практично сите административни такси, плаќање да ги вршат исто така електронски, а јас се надевам и сум убеден дека надоградувањето и доработувањето на оваа платформа и на овој проект ќе значи и можност за доусовршување на дигитализацијата. За наредниот период, директорот на Бирото за рамномерен развој најави и нов повик во соработка со UNDP и СИДА. Во близок период да објавиме и нов повик за изработка на техничка документација за општините, каде што ќе финансираме 10 најдобри проекти, односно проектна документација за општините, каде што грантот ќе биде за шест општини од по 30.000 долари и за четири општини од по 70.000 долари.